Риболовот, земјоделството, сточарството, угостителството и занаетите со години наназад биле главни занимања на дојранци. Постарите жители се сеќаваат дека Дојран по трагичното разрушување во Првата светска војна го добил својот нов лик и се поделил во двете населби, Стар Дојран, кој се изградува со викенд куки во 60-тите години на минатиот век, и Нов Дојран, каде и денес е сконцентриран најголемиот дел од населението во општината. Жителите родени токму во екот на војната се сеќаваат дека како деца тргнувале на училиште на 8 годишна возраст, за разлика од сега кога денешните деца го почнуваат школувањето на 6 годишна возраст. После завршувањето на осмолетката, ние сите завршивме, генерациите наши завршија со школувањето, почнавме да се кој во Струмица веќином од тие што завршивме во Дојран.